сексуално преносливи инфекции. Сексуално пренослива инфекција е инфекција која се пренесува преку сексуален однос или друг полов контакт со лице кое е инфицирано. Повеќето сексуално преносливи инфекции се пренесуваат од едниот на другиот сексуален партнер преку незаштитен орален, анален или вагинален секс. Некои сексуално преносливи инфекции може да се пренесат и преку контакт со кожа. Правилната употреба на кондоми при секој сексуален однос го намалува ризикот од сексуално преносливи инфекции. Повеќето луѓе кои имаат сексуално преносливи инфекции не чувствуваат ништо поразлично, но дури и во такви случаи можат да му ја пренесат инфекцијата на сексуалниот партнер. Најчести симптоми на сексуално пренослива инфекција се невообичаен исцедок од вагината или од врвот на пенисот, болка или печење при мокрење, дамки, нерамнини или пликови во гениталната регија, болка во гениталната регија, болка или крварење по сексуален однос. Факти за сексуално преносливи инфекции. Може да добиете сексуално преносливи инфекции и при првиот сексуален однос. Сексуално пренослива инфекција може да добиете и од партнер кој го познавате. Не можете да кажете дали некој лице има сексуално пренослива инфекција само од гледање. Сексуално пренослива инфекција може да се добие и преку орален секс. Може да бидете инфицирани со повеќе од еден причинител на сексуално пренослива инфекција. Може да имате иста сексуална пренослива инфекција неколкупати во животот. Кондомот е единствено средство кое истовремено штити од сексуално преносливи инфекции, но и од непланирана бременост. Тестирање за сексуално пренослива инфекција. Кога треба да направам тестирање за сексуално пренослива инфекција? Треба да се консултирате со вашиот матичен лекар или матичен гинеколог и да направите тест за сексуално пренослива инфекција доколку сте имале незаштитени сексуални односи или кондомот се лизнал или се скинал во текот на односот. Ако имате симптоми кои сугерираат присуство на сексуално пренослива инфекција, вашиот партнер има сексуално пренослива инфекција или доколку го промените сексуалниот партнер. Што вклучува тестот за сексуално пренослива инфекција? Видот на тестирање за сексуално пренослива инфекција зависи од симптомите кои ги имате. За мажи. Тестирањето вообичаено се прави, на пример, код урина. Обично се препорачува да не уринирате најмалку 2 часа пред да го оставите примерокот. Понекогаш може да се земе примерок директно од каналот за мокрење, од уретрата, од грлото или од аналната регија со памучен бриз. Типот на тест зависи од симптомите кои ги имате. За жени, тестирањето вообичаено се прави на примероци добиени со земање на бриз од вагината. Мажи и жени. Постојат посебни тестови кои се прават на примероци од крв за испитување на одредени бактериски и вирусни сексуално преносливи инфекции. Малку повеќе за најчестите сексуално преносливи инфекции и начинот на тестирање за секоја од нив. Прво, HIV. Симптоми и важни информации. Не постојат специфични симптоми кои се поврзани со HIV, односно, кај некои луѓе нема видливи симптоми, а кај некои луѓе може да се јават симптоми кои асоцираат на настинка или грип. Важно е да се знае дека HIV статусот може да се дознае само преку HIV тестирање и дека во нашата држава има антиретровирусна терапија која им помага на HIV позитивните лица да имаат квалитетен и долг живот. Оваа терапија е бесплатна и достапна на инфективната клиника во Скопје. Начин на тестирање. Брз тест преку крв од прст. 3 месеци по контакт со HIV, односно 3 месеци по сексуалниот однос при кој има изложување на HIV. Второ, кламидија.
симптоми и важни информации. Кај жени најчесто не се јавуваат симптоми. Ако ги има, тие можат да бидат невообичаено крварење и невообичаен исцедок од вагината, болка во долниот дел на стомакот, болка при мокрење или пак почесто мокрење. И кај мажите може да нема симптоми, но доколку ги има, тие најчесто се чувство на печење при мокрење, болка при мокрење, невообичаен исцедок од пенисот, отечени тестиси и треска. Важно е да се знае дека доколку не се лекува, кламидијата може да предизвика дополнителни здравствени компликации, например, неплодност и за мажите и за жените. Начин на тестирање. За жени. Се зема бриз од грлото на матката, цервиксот, доколку има појава на симптоми или по препорака на лекар. За мажи, се зема урина или бриз од пенис, доколку има појава на симптоми или по препорака на лекар. Хуман папилома вирус, HP вирус. Симптоми и важни информации. И кај мажите, и кај жените, најчесто не се појавуваат симптоми, но сепак некои од типовите може да предизвикаат појава на брадавици, кожни или генитални. Постојат различни типови HP вирус кои можат да бидат нискоризични типови, средноризични типови и високоризични типови. Во случај на позитивен наод за HP вирус се зема бриз за HPV типизација. Начин на тестирање. HP вирус или хуман папилома вирус се детектира преку посебен молекуларен тест на материјал од бриз. Кај жени се зема бриз од грлото на матката, а кај мажи се открива преку анален уретрален бриз. Четврто, трихомонас. Симптоми и важни информации. Може да предизвика иритација, печење, чешење во пределот на гениталните органи, пенлив жолтеникав исцедок со непријатен мирис од вагината или пенисот, чувство на непријатност или болка за време на сексуалниот однос. Начин на тестирање. Се зема бриз од грлото на матката или ПАП тест, доколку има појава на симптоми или по препорака на лекар. Петто, гонореја. Симптоми и важни информации. Кај жените вообичаено не се појавуваат симптоми, но ако се појават, тие најчесто се невообичаениот секрет од вагината, секрет со невообичаена боја или мирис, болка во долниот дел на стомакот и болка при сексуален однос. Кај мажите најчестите симптоми се невообичаен исцедок од пенисот, секрет со невообичаена боја или мирис и печење при мокрење. Важно е да се знае дека доколку не се лекува, гонореата, како и кламидијата, може да се прошири на целата уретра и да предизвика неплодност и кај мажите, и кај жените. Начин на тестирање. За жени, бриз од вагина доколку има појава на симптоми или по препорака на лекар. За мажи, урина или бриз од пенис, доколку има појава на симптоми или по препорака на лекар. Шесто, сифилис. Симптоми и важни информации. Симптомите се заеднички и кај мажите и кај жените и зависат од фазата на инфекцијата. Прва фаза, мала безболна раничка или неколку ранички. Можна е појава на зголемени лимфни јазли. Втора фаза, кожен осип во вид на црвени или кафеави дамки, брадавици или пак гнојни меурчиња. Во оваа фаза можна е и појава на зголемени лимфни јазли, покачена телесна температура, болка во коските и зглобовите. Трета фаза, појава на израстоци на телото, различни по големина, во форма на топче, најчесто на кожата, коските или црниот дроб. А овие израстоци може да се појават каде било на телото. Во оваа фаза, сифилисот може да предизвика тешки заболувања кои може да го спречат функционирањето на човековото тело.
Важно е да се знае дека навременото откривање и лекување на сифилисот го спречува неговиот развој во втора или трета фаза. Начин на тестирање. Преку земање крв од вена, која се зема доколку има појава на симптоми или по препорака на лекар. Доколку мислите дека имате сексуално пренослива инфекција, би требало да се тестирате. Некои сексуално преносливи инфекции може да предизвикаат сериозни здравствени проблеми, доколку не се третираат навреме. За советување, обратете се кај вашиот матичен семеен лекар, матичен гинеколог или во младинските центри «Сакам да знам» на Хера. Младинските центри за сексуално и репродуктивно здравје «Сакам да знам» се наоѓаат на Водно и во Шутоо Ризари и се отворени секој работен ден. Важно! Младинските центри «Сакам да знам» се отворени за прием, закажување и нудење на услуги, со почитување на протоколот за заштита од COVID-19, задолжително носење на маски, ракавици и дезинфекција на раце. При тоа, Хера ги обезбедува сите заштитни материјали за клиентите. Термин може да се закаже лично во нашите младински центри. Младинскиот центар Водно работи од 11 до 18 часот, од понеделник до четврток, и од 9 до 16 часот во петок. А младинскиот центар Шутоо Ризари е отворен секој работен ден од 9 до 16 часот. Термин може да закажете на телефонските броеви на младински центар Водно 02 31 76 950 и младински центар Шутоо Ризари 02 26 51 955 како и на телефонскиот број 02 32 90 395 и електронски на hera@hera.org.mk.